Вчера на Влашките гробишта во Битола традиционално, како и секоја година, се одбележаа 53 години од смртта на Милтон Манаки и 63 години од смртта на Јанаки Манаки, доајените на филмската уметност на Балканот. Почитувајќи го често со него се дружевме и гледавме како ги снима, го прашувавме во неговото ателје, односно неговата стална постаровка на Корзо, каде што традиционално имаше традиционална изложба со негови фотографии, не обяснуваше како ги снимаше некои настани, како се чувствуваше тој тогаш кога одеше да слика. Фотографии, односно плочи, негативи, значи тие негативи се пресликани во фотографии, нив ги има околу 6488 фото единици, потоа има рол филмови и така да вкупниот број на единици околу 17.000, значи единици. Другиот дел, значи отворештвото на браќата Манаки, филмскиот материјал се чува во кинотеката на Македонија. Најнапред во Влашката црква Свети Константин и Елена беше одржана литургија, а потоа беше положено свежо цвеќе на гробот на Милтон Манаки на Влашките гробишта. Настанот го организираше комуната на Власи браќа Манаки Битола. И кој дојде Тито, го застана и му виниша, овој, шо е речува Тито? Рече, овој првиот камерман, рече, те да ти слика, е добро, слика, направи бе слики, гирви спел кој големи. Бе, доса бе Манаки оди, добро, гри, не земај ти сте слико, значи ти го не кеш Тито, а? И ги продаде стотина слики ни сите предпријатија. На 5. март 1964 година во Битола починал Милтон Манаки, прв македонски балкански филмски снимател. Првите снимки ги направил во 1905 година. Главни негови постигнувања се репортажа за престојот на последниот османски султан Решат во Битола во 1911 година, сцени од бесењето на македонските борци за независност на Македонија и епизоди од балканските војни, како и многу други снимки од историска важност. Носител бил на Илинденска споменица 1903 на многобројни награди, како и на наградата за животно дело во Пула во 1963 година. Роден бил во селото Авдела Костурско во 1880 година.